Предоле, каква е ситуацијата во Стругам со бројот на невработени? Колку е таа бројка? Зве загрижува ли тој податок? Што се однесува до вашето прво прашање, значи, колка ви е бројот на невработени? Одма да ви кажам дека е таа фиксна бројка, значи, со денешен датум кажано, и е 3101 лице, невработени лица, активни баратели на работа. Ако има потреба да ви објаснам, дека имаме две категории, со оглед дека, значи, према законот, има две категории на невработени лица. Едните се активни баратели на работа, другите по статус, така наречен друго лице кое бара работа, кои што компјутерот не ги брои во активни баратели на работа. Приближно вкупно таа бројка е активни и неактивни баратели е околу 6700 лица. Второ прашање, дали овој податок од 6700 околу 7000 невработени во Струга ве загрижува? Значи, прво ви одговорив, истакнав дека бројката од 3100 лица не е некоја бројка која загрижува, во смисла на тоа, не е, значи, голема бројка, но бројката од 6700, сигурно, ако сите тие лица би биле активни баратели на работа, сигурно би било бројка која би требало да не загрижува. Меѓутоа, тој дел од лицата практично се од наша страна известени, објаснато им е дека каков статус ќе имат и дали им одговара, значи, да дојдат, дали барат работа од нас, и наше длабоко убедување е од разговорот со ними, од интервјуто да речам, дека тие лица претходно се јавувале кај нас углавном поради искористување на правото на здравствено осигурување за нив и нивните фамилии. Петре, ви се случува ли поради заминување во странство да граѓаните или се испишат од центарот? Значи, го зачнавте прашањето дека голем дел од младите заминуваат. Точно е тоа, дека јас не би го тоа баш рекол заминување, јас би рекол само едно привремено иселување, односно привремено одење на работа во странство. Струга и Вевчани, двете општини кои ги покрива нашиот центар, односно двете општини кои ги користат услугите од нашиот центар, се познати по тоа, по појавата, и појавата на миграција во овие две општини е одавна се смета како сосема нормална појава. По моје мислење и по она што го имаме како статистика, значи, во последните 2-3 години тоа веројатно се должи на можностите за одење во иностранство, иначе кој има можност сигурно дека не се враќа од таму кај нас, али поради условите тамошни, значи, лицата ја искористуваат визната либерализација и углавном одат на она така наречена привремено иселување, односно одат да работат месец-два и се враќаат повторно. Значи, нема она фамилијарно иселување. Го има кај што може, а и углавном лицата одат и повторно се враќаат. Тоа е, мислам, карактеристика за Струга и Вевчани. Споменав бројка од 400 млади лица кои логички би требало да се кај нас пријавени со статус активни баратели на работа, а поради ова можност што им се пружа да одат и да работат таму, тие избрале да бидат неактивни баратели на работа. Какви мерки, еве Центарот за вработување во Струга преку нели, нормално како државна институција, се прават, и какви мерки им се нудат на невработените, за да се вработат, за да се задржат овде, за да не заминуваат? Вака сега да ви кажам, она што се нуди од Центарот е запишано секоја година, значи е запишано во нашата годишен план за вработување, кој што се усвојува од страна на владата и од агенцијата секоја година.
Кратко, значи, кои се мерките? Углавном и во, во тој оперативен план, значи, за нашите активни мерки кои ги нудиме во, за нашите клиенти, се разбира за кого друг, најголем дел, значи, тие активни мерки се однесуваат на лица млади до 29 годишна возраст, имајќи во предвид дека таквата категорија е најфлуидна која и најповеќе има потреба за работа и најповеќе би била изложена на, на онај миграцијски тренд, да речам. Углавно, значи, активните мерки поче од 60% се однесуваат на таквите лица. Ево, ако сакате да ви спомнам некоја мерка, која, мерки кои се малку поатрактивни, да речиме, и имат најголем број на интересенти од страна на нашите клиенти, е самовработувањето преку кредитирање. Имаме посебна мерка, значи, кредитирање на млади лица до 29 годишна возраст, и имаме една активна мерка која е самовработување преку доделување грант неповратни средства во висина од 185.000 денари, неповратни средства, значи, која ја нудиме секоја година, значи. Овие две мерки се, мислам, поатрактивни за, за младите.